Градоначалникот Славчо Чадиев ја одигра првата партија шах во рамки на турнирот кој го организира Општинската организација на Сојузот на борците. Со овој турнир започнаа активностите во рамки на одбележувањето на претстојниот 11 октомври, Денот на востанието. На овој начин уште еднаш беше промовирана шаховската табла на отворено, која Велес ја доби неодамна. Отпочнуваат активностите во сегментот на одбележувањето на 11 октомври, значаен празник во историјата на македонскиот народ. Токму по тој повод, заедно со претседателот на боречката организација на Велес, го отворивме првиот турнир во шах. Тоа е првата манифестација во текот на неколку дневното одбележување на овој значаен празник 11 октомври, што ќе го чествуваме во градот Велес. И свечено заедно со претседателот ја почнавме првата партија шах. Кој беше победникот? Се знае, борецот. Борците и поддржувачите на нивното дело сметаат дека на градот му е потребна просторија за одржување шаховски натпревари и рекреација на повозрасните велешани. На денешниот турнир учествуваа повеќе од 20 лица и турнирот не беше само за членовите на Сојузот. Не сум задоволен, не сум задоволен, кажувам отворено, затоа што градот, мислам дека ова се запостави оваа игра во градот и затоа сѐ уште луѓето не се добро информирани, поради тоа што реков простории немаше. Мислам дека во иднина ова ќе има бројка, ќе биде од ден на ден сѐ поголема и поголема. Повеќе да се членови на Сојузот на борците, на Нормално, да. Има и помлади, сите ученици се поканети, сите школи се поканети да учествуваат, така да ова не е само за борците или за пензионерите, ова е за сите граѓани на Велес. Одбележувањето на 11 октомври продолжува в сабота со положување цвеќе на спомен костурницата, историско сеќавање на октомври 41-та и поетско-музички колаж.